Dobroveče. Чисто се случува да прочитаме некоја диета која ни ветува брзо слабење на интернет или да ни препорача пријател. Дали смееме и е правилно да го правиме ова и дали треба да бидеме особено внимателни при изборот на диета? Значи, секој па треба да се внимава на исхраната. Посебно оние, посебно девојчињата, повеќе сакаат такви брзи резултати да добијат, се со цел да намалат голем број килограми за многу кусо време. Е, тоа не бидува. Тоа бидува да инстант има резултати, но тие инстант резултати, за жал, реперкуираат многу последици и тоа многу сериозни. Тргнувајќи од анемија, од замор, анксиозност, депресија, дури полека, но сигурно се стига и до оној момент страф од храната. И веќе се навлегува во една друга сфера на буквално на анорексија, булимичност и така натаму. Има повторување на вакви состојби заради тоа што буквално сме бомбардирани со на како треба да се изгледа, со многу малку килограми, да се облече ова или она, по одредена прилика, дали е свадба, некоја пригода и така натаму. Многу погрешно. Храната е премногу сериозна работа, за да така неодговорно се однесуваме кон неа. Или моето дете, мојата керка, мојот син, неодговорно се однесува кон исхраната. Сите инстант диети кои се највеќе базирани на одредени пиење на чаеви, на таблети за слабење, на прашоци за слабење, се повеќе протеински диети што ќе рече јадење само месо и ништо друго од сабајле до навечер или пиење јогурти од сабајле до навечер или јадење еднолична храна дури 21 ден. Тоа толку многу го исцрпува организмот. Зошто? Затоа што нашиот организам си бара една хармонија од нутритиви. А таа хармонија од нутритиви се наоѓа во разновидната храна. Сите оние што сакаат на вистина здраво да слабеат, треба да бидат свесни дека тоа не настанува преку ноќ. Таа килажа, тие килограми, вообичаено се таложени со долго време наназад. И тоа долго време наназад таложење си бара одредено сепак долго време и наслабење. Во меѓувреме ние се учиме, ние се едуцираме, ние се култивираме во исхраната. Едно треба да сватат сите тие што сакаат да слабеат. Слабење мора да подразбира, односно доаѓање до нормална телесна тежина, треба да подразбира пиење вода на дневно ниво, но вода, не сокови. Јадење свежо овошје на дневно ниво, овошје, но не сладки, вакви, онакви со шекери. И се разбира свежиот зеленчук во секојдневие. Овие три фактори, водата, свежото овошје и свежиот зеленчук, се факторите на здраво слабење, кои во меѓувреме опаќаат и готвена храна, било каква да е. Но овие три фактори, ако се присутни во секојдневие, веќе патот до нормална телесна тежина по здрав начин е тука. Затоа апелирам на сите млади кои што сакаат да слабеат преку ноќ. Не, треба сватат дека на неделно ниво 700 грама до 1000 грама, па некој пат и малку повеќе ако е базната килажа поголема, тоа е на нормалното, односно 3-4 килограми на едно месечно ниво, ке оние што имаат горе-доле неабнормална килажа, оние што се над 120-30 килограми, секако ќе изгубат и малку повеќе. Тоа зависи, знели, од базната килажа. Дали во вашата пракса сте сретнале случај каде што имаме здравствени проблеми предизвикани од некоја диета и кои се најчестите здравствени проблеми? Така, пред се тука е слабокрвноста што се јавува. Затоа што посебно девојчињата одат на храна која што апсолутно исклучено овошје, се плашат од овошјето дека има шекери и дека ќе ги здебели. А на салатите не се ни навикнати и така тоа оди во една добра слабокрвност, паѓа значи чувството на енергија, односно страшен замор, па дури доаѓа до анксиозност, во одреден период и депресија, нерасположение, просто едноставно комуникација со околина се прекинува онаква каква што треба да биде. Но за жал има и многу посериозни, а и ова е сериозен момент, но има и уште посериозни, што значи дека буквално хормоналниот систем се пореметува. Девојчиња го губат циклусот и со месеци не добиваат менструален циклус, што значи дека сите други хормони се изреметени. Работата на тироидната жлезда исто така со вакви
nagli slabenje i tekako se poremetuva. I cel hormonalen sistem faktički je strogo zavisen od ona kako se hranime. При овие рестриктивни диети дефинитивно тоа сето се нарушува. И што добиваме? Добиваме млади луѓе кои што утре задутре влегуваат во брак и вели брак стерилен, се нема деца и така натаму. Јас велам не постои стерилен брак, постои само стерилна храна. Значи, немојте да дозволите да си го пропастувате и телото и умот со вакви рестриктивни диети, со читање на интернет, прочитав ова сега, утре тоа и така натаму. Згора на тоа, ќе се изгубат килограми со такви рестриктивни диети, факт. Но многу брго е јојо ефектот, така наречен, тука. Зошто? Тоа тело кое изгубило 10 кила за недела дена, за жал како што има по телевизиите реклами, со тоа и тоа средство, вие 7-10 кила ќе изгубите за 10 дена. Тоа е апсолутно погрешно. Зошто? Па телото, онаа килажа што ја губи, треба да ја измеморира. Полекано сигурно да ја прифати како своја килажа, а за тоа на вистина треба време. И затоа велам, 700 грама до 1000 грама на едно неделно ниво, горе-доле, тоа е она прифатливото од страна на телото, онаа килажа која полека сигурно ќе измеморира. А во меѓувреме си ги ствараме новите навики кои влегуваат во една хигиена на исхрана. Значи се храниме здраво, а добиваме убава телесна тежина која што едноставно ќе се одржуваме цел живот. Се под услов на дневно ниво. Нагласувам секогаш на секој што ме прашува за совет. Вода, свеж овошје, свеж зеленчуч се ключот за добра телесна тежина, за убаво здравје, за позитивна мисла, за еден бистар ум, тоа е тоа. Еден ден да скокнеме еден од овие елементи, не ја добивме целината.